Покачена телесна температура и кашлица. Ваквите симптоми кај пациентите ги наполни амбулантите. Вирусите и инфекциите се јавуваат како причинители. Најчесто се зафаќа горно-респираторниот тракт, но ако кашлицата продолжува, може да се префрли на долно-респираторниот тракт. Лекарите советуваат доколку по 2 дена внесување на витамини и антибиотици. Симптомите не се намалат. Задолжително да се посети лекар. Инфекциите во овој период од годината се доста чести. Најчести причинители се вируси и бактерии. А вирусните инфекции најчесто го зафаќаат горно-респираторниот тракт. Обично причинители са риновируси и инфекцијата трае 2 до 3 ден. Како најчести симптоми кои што може да се јават кај овие пациенти, тоа се болки по тело, кашлица, температури 37 до 38. Доколку на време не се лекуваат, може да се спушти на долно-респираторниот тракт, да се јават пролонгирани кашлици кои што може да траат и со недели. Затоа препорачуваме, доколку кај некој од пациентите се јават вакви симптоми, да се почне со симптоматска терапија, односно првично заради тоа што вирусната инфекција се јава заради намален имунолошки систем, да се подобри самиот имун систем со витамини, минерали, течности, топли напивки, и натака да се спроведе со симптоматска терапија, како на пример антипиретик при покачена температура, аналгетик при болки и болки по тело, да се даде антитусици при кашлица и доколку во период од 2 до 3 дена не се повлече симптомите, пациентите да се јават кај матичните лекари за консултација и преглед. Во пресрет на најавените ниски температури во периодот кој следи, лекарите велат надвор да не се излегува непотребно. Дополнителна апел има и за хронично болните пациенти, на кои влијае и загадениот воздух. Најчесто препорачување значи да не се излегува надвор без соодветна причина, да се седат во нивните топли домови, да се пијат топли напитоци, витамини, минерали, тоа што ќе го подобри и што ќе го одржи имуниот систем, бидејќи тука тоа е најпотребна компонента за одржување во овој период од годината. А обично кај пациенти кои имаат хронично болни, тука доведе до влошување на самата состојба, често знаат да направат и некои компликации како бронхопневмонија, воспаление на белите дробови останати, така да има влијание и самиот загаден воздух. Затоа препорачуваме кога излегуваат надвор да си носат заштитни маски без потреба да не се излегува надвор. Хронично болните над 65 години и децата се во категорија граѓани кои најчесто ги полнат амбулантите. Ама пациент има од сите возрасти, додаваат лекарите. Апелираат граѓаните да водат грижа за собственото здравје и да ги следат нивните препораки.